Госпожа Валентина Божиновска, председател на Комисијата за односи меѓу верските заедници. Добро вечер, благодарам што сте тука. Добро вечер, благодарам и вам на поканата. Госпожа Божиновска, често сме гледаме, видовме и од прилогот на колегата Марковски, дека често има говор на омраза, особено на социјалните мрежи, таму нема некоја посериозна контрола на тоа што се говори, но еве актерот Јовановски сега е изложен навистина на невидена хајка од многу луѓе. Што мислите, на што се должи? Знаете како, индивидуалниот крик на секој поединец во Република Македонија е индивидуален говор, индивидуална реторика. Ој чудесен македонец со уште почудесен говор за својата татковина направи еден чудесен крик. Сушност, Владо Јовановски ни во еден миг не повика на некаков говор на омраза, напротив, тука видовме, би рекла, крик на она што е сериозен страф од сега што беше близко и скоро во 2001 година. Опомена, сигурно и точно, луѓе, пазете се од војна, оти се ова што го правите, меѓу другото, и подпишувањето на платформата е загрозување на сиот интегритет и суверенитет на Република Македонија. Мислам дека Владо Јовановски е само еден храбар, мудар човек. Она што треба да биде јасно за еден актер, а тоа е дека актерите се коментар на едно општество и повика на разум повеќе отколку на нешто друго. Мислам дека разјарените волци кои го напаѓаа деновиве на социјалните мрежи е всушност следствено на се она што ние го видовме во последниве две години, а верувајте, јас неколку пати кажувам дека добро е Институтот за македонски јазик да види и да направи една бела книга што се случуваше по социјалните мрежи со македонскиот јазик, што се случуваше со нов речник на символи кој беше директно атак од приврзаниците на Социјалдемократскиот сојуз и нивни професори, нивни колумнисти против ВМРО-ДПМН и против политиката на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН стои секогаш на страна на политиката на благоглагливиот говор, македонскиот говор, македонскиот јазик. Ние никогаш не навредуваме, додека они не тепаа, не маваа и ги уништуваа спомениците, ние бришевме. Додека они не ставаа во сандаците, ние молчевме. Додека ги носеа крстовите на лидерот на нашата партија, ние уште така молчевме. Додека се дрзнаа да јадат живи луѓе, исто така. Додека Пендаровски го навредуваше македонскиот народ и велеше дека се стока и ѓубре. Додека не тераа да одиме еден ден нашите деца да бидат под контейнерите и да немаме за леп, ние се уште како ВМРО-ДПМН велиме, ако и последен еден човек да остане во ВМРО-ДПМН, ние нема да говориме со говорот на омраза, ние секогаш ќе бидеме на страната на националните интереси во Република Македонија. И да упатам уште еднаш дека спиновите, колумните, колумнистите на СДСМ не уплашија, напротив, уште повеќе на зацврстија, ги зацврстија нашите редови. ВМРО-ДПМН е најголема партија во Република Македонија и ние повикуваме на нашите рожби и на сите што живеат во Република Македонија, без разлика на нивната етничка и верска припадност, дека говорот на омраза не бил својствен во Република Македонија. Смимале тешки мигови. 2001 година, кога седнавме, јас бев пратеник на преговарачка маса во Охрид, за да се дојде до мирот и до охридскиот рамковен говор, не се слушна во ниједен миг ваков говор на омраза. Така што мислам дека овие луѓе кои беа подготвувани со години наназад, значи, нели, знаеме како беа подготвувани, мислам дека и самите, ако видите внатре кој беа Гоце во Шарената револуција, тие и не помнат што се случуваше во 2001 година. Затоа сакам да се навратам на миговите кога удираа со боите и кога го валкаа името на нашите родители, на се живо и диво што беше мртво, се откорна во фамилијата и така натаму. Деновиве гледам една емисија 24 на 24 очи во очи, се јавува една гледачка и му вели на водителот да му умре најмилото за некој од актуелните министри и во еден миг седам и велам, нема крај. Ова е декаденција исто онаква какво што ја имаше во Рим, во која навистина почнаа да се јадат. За жал, македонското ткиво е разединето како никогаш досега, подкопано, разгневено, не престанува лаежот на социјалните мрежи. Мислам дека е време да се одважат МАНУ како една од највисоките институции
која е одговорна во вакви мигови да излезе, без разлика дали е за политичката состојба и за смирување, ние гледаме дека албанските етнички заедници си имаат своја платформа, но никогаш во ниједен миг не видовме таков говор на омраза. Каде е филолошкиот факултет да проговори, каде се Институтот за национална историја, каде е Институтот за македонски јазик, каде се сите тие научници да ги повикаат да престанеме еднашка со овој говор на омраза. Меѓу другото, Владо Јовановски го помни времето на СДСМ, кога заедно со Петар Арсовски зима 11.000 денари и времето на ВМРО-ДПМН кога зимаат и се првенци во театарот, работат во раскошни услови, зимаат по 40.000 денари нешто. Така што мислам дека крикот на Владим Јанос Јаневски, кој е, повторно ќе речам, крик на еден прекрасен христијанин и македонец, е крик за иднината на неговите три деца. Очигледно живееме во многу тензично време, особено по изборите поминаа веќе два месеци. Нема никакво навестување дека политичката ситуација набрзо може да се стабилизира, па веројатно и оттаму доаѓа целата оваа нервоза и говор на омраза што се шири, особено по социјалните мрежи. Каква е вашата проценка? Дали очекувате наскоро да се најде некакво решение за ситуацијата? Оно што сигурно знаме дека ова е време на премрежја, на молчење, би рекла. Молчење во смисла на што е следно, што ќе следува. Сите треба да бидат мудри, нели, да не се довева. Очигледно трпението се губи кај сите. Но трпението се губи, гледаме дека од секој ден катадневно жестокоста е посилна и посилна. Она што да речеме ме радува е фактот што мојата партија застана силни, ако она што го гледаме на маргините на извештаите по соопштенијата, она што јас го знам, е дека остануваме на ставот околу проблемот со двојазичноста на цела територија, тоа е став и на извршниот комитет, на централниот комитет, да не заборавиме дека е став со сите представници на дипломатскиот кор кој го посети нашиот председател и членовите на партијата, ние не одиме од тоа. Она што остана, сакам да напоменам дека ВМРО-ДПМН никогаш не беше пречка во разговорите во платформата околу постоењето на СЕО, останува проблемот само со генералната двојазичност на ниво на цела држава и она што се разбира каде што има и мислам како човек, како предавач на македонски литературен јазик по предметот правоговор, мислам дека во делот на преговорите околу употребата на јазикот, на законот за јазици и онему на просторот каде што живеат на ниво до 20%. Тука секогаш мислам дека има тема за разговор и има дебата за разговор. Она што мене ми е многу жал, а што не се навративме како познавачи на јазиците, е она што е наша интерференција, наша кохезија. А тоа е интерференцијата на балканската лингвистика, особено на македонскиот литературен јазик и на албанскиот јазик. Зошто? Затоа што малкумина луѓе се дрзна да видат што е тоа што од рамковниот договор наваму, но впрочем што е тоа што си од 19 и 20 век не обединува околу балканската лингвистика, тоа е токму таа интерференција за која големиот Шабан Демирејке напише, но и Агим Полјоска, нашиот актуелен професор на катедрата, дека македонскиот јазик има толку попримено од албанскиот јазик и обратно албанскиот со во диалектната форма говорам од македонскиот, така што тие направија една сериозна и една волшебна балканска лингвистика кон другите соседи надвор од Република Македонија. Мислам дека и днината на Република Македонија е во споделувањето на заедничките вредности. Образецот на споделување на вредностите и особено она што мислам дека подзадоцнивме, а тоа е промовирање на се она што го направивме после Охридскиот рамковен договор, особено периодот 2006-2016 година. Толку многу, никогаш во историјата на Македонија не е направено за албанците. Остана само да го промовираме сето тоа. Знаете како, Гоце, јас вака велам некогаш, мајката Албанка знае што и се случуваше во 2001 година, кога ги носеа, кога ги видовме јагленосани децата и од обете страни, и на оној во македонски брод и оние во Прилеп, кога ги земаа децата како дрво гламиосано од војната. Треба да престанеме да размислуваме за било какви сериозни конфликти. Она што е најважно во овие миг е, ми се чини дека мудроста на господинот Али Ахмети како председател на партијата ДУИ, во кој
сериозно наговестува дека е потребно многу време за разгледување на платформата и многу прецизно внимателна обсервација и наблюдување, особено да не се попречи волјата на другите етнички, на другите малцински заедници. Да не заборавиме дека во коалицијата за подобра Македонија, во коалицијата на ВМРО-ДПМНЕ не беа и бошњаците, и србите, и турците, и ромите. Ако добро се сетиме наназад и се вратиме, во 2001 година, кога почна Охридскиот рамковен договор, сетете се дека и Бранко Црвенковски, и Радмила Шекеринска знаеа дека било какво вметнување на ова што е сега дел од платформата, особено во употребата на службениот јазик на цела територија, и тие тогаш громогласно, ако добро ги читате списите од како се одвиваше диалогот, се тргаа од такво нешто. Значи, Радмила добро знае што се случуваше и како му одговараше на Леотар и на Пиерду. Особено се сеќавате во тој момент господинот Арбен Џафери, кога го повика еден од поголемите за Призренскиот договор, кој се подпиша 21. мај 2001 година, го повика еден од големите стручњаци, американец Пол Вилијамс, кажуваше дека не видел поинтелигентен човек. Тогаш запнаа во тој дел. И Бранко и Радмила знаа дека ова е сериозен мегник во кое може да се нарушат волјата на мнозинството. Волјата на мнозинството е победата од 450.000 гласа на ВМРО-ДПМНЕ. И мислам дека мудриот Али Ахмети точно знае дека било какво поместување на тоа и подпишување на некаков договор со СДСМ ке значи нов бунт, нов револт, или она што заборавивме во 2001 година во Охридскиот рамковен договор, а тоа се потребата и барањата за кои се засегнати на малите етнички заедници, на малцинските заедници. Добро, очигледно, Али Ахмети и останатите албански партии и понатаму сметаат дека треба да се унапреди употребата на албанскиот јазик. Има сигнали од СДСМ дека се подготвени на тоа, Заев вели дека во рамки на Уставот, сега проблемот е што различно се толкува што е тоа што го дозволува Уставот, дали дозволува двојазичност на целата територија на државата, дали може да се направи ова само со измени на законот за јазици. Да споменавте дека биле на други позиции во 2001 и Радмила Шекерински и Бранко Црвенковски, што мислите, што се промени од тогаш до денес, за сега СДСМ да е подготвен да на некаков начин да овозможи двојазичност во целата земја? Јас мислам дека ако некаде од завесата и од задколисите ѕирка Бранко Црвенковски, дека му се крева косата, затоа што повторно ако ги видите стенограмите од, повторно велам, од Призренскиот договор, нели предходеше Призренскиот договор, подпишан со Арбен Џафери, она со Али Ахмети и од ПДП, председателот тогашниот, дека е исто така барање на двојазичност на ниво на цела територија, барање на во вториот дел да... Добро, тогаш не поминало, очигледно имало отпор. Не видете, да нема преамбула, да има граѓански концепт на државата и така натаму. Значи, они тогаш знаеле и тогаш рекле не. Она што сега се случува е тогаш истото сценарио, нели тогаш СДСМ влегува во коалиција со ДУИ, сега сценариото кое што е огромно, големо, подготвувано долго време од страна на соседните држави, се разбира со марионетите од Социјалдемократскиот сојуз, напишано во Албанија, потврдено во Приштина. Мислам дека во овие мигови доаѓањето на власт на СДСМ е темната завеса која не гледа ништо што може да се случи во Република Македонија, дека се би направиле, не би подпишале, значи би направиле буквално се само за да дојдат на власт, да ја ослабнат националното чувство, националните интереси на Република Македонија. Она што сакам да наговестам на публиката на ТВ Нова е да се навратат наназад. Секогаш кога биле Социјалдемократскиот сојуз на власт, секогаш се откинувало по едно од кивата на македонскиот суверенитет. Дали тоа беше 91-ва кога не сакаа да е Македонија да биде независна, со територијалната организација за време на Бучковски, сега со давањето, нели, пас за оваа платформа за двојазичност на Република Македонија, мислам дека навистина ќе направат еден сериозен бунт. За жал, никогаш не се сетивме како македонци дека е потребна национална платформа за се она што ќе значи грижа за јазикот, грижа за границите, грижа против кантонизација и федерализација. Требаше да бидеме мудри,
после Охридскиот рамковен договор, нели, да се седни и да се направи една таква национална платформа. Не достига таков документ, за да не друго, за да немаме вакви крикови како Влади Јовановски и како мноштво на луѓе кои го прават, ги охрабрувам да говорат, како професорот Цуцуловски, како многу други професори кои се одзва. Она што деновиве го слушаме за диво населје, е всушност де факто го потврдува она што ја сега го говорам. Мислам дека треба разумот да преовладее и дека подобро е да бидеме мудри, она што е мнозинскиот концепт, односно барањето на мнозинскиот дел на македонци и мнозинската волја, а тоа е победата на 450.000 гласа, никој не може да ја оспори. А впрочем, како во фудбалот и како во било кој спорт, победникот оди во финалето или победникот оди во европското првенство, не оди поразениот. Поразениот не може да ја креира утакмицата. Поразениот не може да оди во финалето. Добро, веројатно во нормални услови за јазикот би разговарале научници и експерти за таа област, не политичките партии, но кај нас е се изместено, па се така. Согласен. Не само што разговараат политичките партии, туку разговараат и далеко од очите на јавноста, ние практично не ни знаеме што е на маса, единствено знаеме дека барањето во кое е концепирано во така наречената албанска платформа е за целосна рамноправност на албанскиот со македонскиот јазик. Единствено споменавте многу институции, прозвавте што треба да се произнесат, никој не се произнесе. Единствено академикот Маджунков како негов личен гест излезе со еден став поврзан со ова прашање. Според него, доколку се случи двојазичност, практично ќе се целосно ќе се смени суштината на државата. Дали се согласувате со овој став? Дали може да е загрози на некаков начин самата држава доколку се воведе двојазичност? Што е тоа што ќе изгубат македонците? Албанците велат, вие нема ништо да изгубите доколку ние се зборуваме на нашиот мајчин јазик. Академикот Маджунков го познавам многу одамна, го познавам преку неговите дела, преку неговите чудесни романи и особено преку неговите драми. Има еден дел во една од неговите романи кога вели нешто слично на Петра Андреевски. Секогаш кога ќе окупира Македонија, ние ги менувавме капите. Како одеше така? Мислам дека човекот долг период живееше во Белград и ја наблюдуваше оттаму работата. Апсолутно се согласувам со неговиот став, но не треба да биде осамен. Треба ми се чини дека Катедрата за македонски јазик да излезе со многу посериозен став и со една платформа оттаму. Знаете како? Албанскиот јазик никој не го дискриминира, напротив. Албанскиот јазик и досега што направивме многу после Охридскиот рамковен договор, ние мислам дека успеавме во многу нешта во институциите да направиме. Значи, еве, дури иако направиме една сериозна, да седнеме на една сериозна дебата, политичките фактори, да видиме што е тоа што недостасува по институциите. Нели тогаш стана збор за колку полиција да има во на раководните места во општините и така натаму. Да видиме што е тоа што луѓето не се обскрбени, што е тоа што недостасува во делот на декларациите за човекови права. Значи, што е тоа што они се чувствуваат угнетени во делот на собствениот јазик. И мислам дека тука по со законот на 2008 има многу интересни теми кои може да се разговарат, кои може да оди во една, би рекла, една друга динамика кон употреба на албанскиот јазик. И тука мислам дека многу лингвисти од страната на албанците и на македонците ќе се согласат, но верувајте, за тоа не е потребно ни платформа, ни двојазичност на цела територија. Мудри сме, умни сме, да не дојде до крвопролевање, да не дојде до граѓански војни, да видиме што е тоа што можеме од оваа балканска лингвистика која не спојува во сиот 19 век да направиме. Госпоѓо Божиновска, живееме во навистина поделено општество, практично тоа го покажуваат и самите резултати од изборите, особено ова важи за македонскиот дел од населението во државата. Што мислите, можно ли е да се надмине ваквата состојба и да се изградите еден национален став, не само во однос на платформата на албанците, туку и генерално и за спорот со името и за сите прашања што ги засегаат сите, практично без разлика на политичка провиненција, ова што го гледаме на социјалните мрежи, за сега не ветува многу. Мислам дека некаде пред изборите, ако добро се сеќавате, излегува мноштво од аналитичари од Балканот, но и од Запад, и од Америка, во кој кажаа дека прозападниот лидер Никола Груевски ќе победи на следните избори. Така и бидна. Значи, до тој период, значи, до
тоа сценарио кој го имаше подготвено социјалдемократскиот сојуз, а тоа сценарио значеше како да се приближи до бројката на она што ние никогаш не го изгубивме од 2014 година наваму, тоа се, значи, истите гласови што ги имаме. Се до тоа сценарио, ние немавме внатрешен проблем меѓу ДУИ и ВМРО-ДПМНЕ. Ме разбирате? Значи, во ниједен момент која ги носевме законите на ниво на влада, на собрание, не се појави, освен и велам, оној период во кој ние изумивме да го промовиравме тој дел. Патиштата кои се градеа, не се градеа за македонците. Пензиите кои се даваа, не се даваа за македонците, се дава и за албанците. Зарем Никола Груевски го гледаше тоа? Штуловиот универзитет, Тетовскиот универзитет, Универзитетот Мајка Тереза, зарем зашто го правевме? Па токму за тој елемент, како децата да ни се дообразуваат на најубаво ниво. И ред други работи, допринесите кои ги дававме за четврто дете, во болниците примањето на докторите, па понатамошно нивно образование. Појдете да видите на било кој од клиниките, ќе ви кажат дека доктори кои се вработија албанци се усовршуваат на други земји. Непоимливо било тоа до 2001 година. Значи, нашиот греф е, како партија, е тоа што тие заеднички моменти не ги испромовиравме. Она што сега е важно е, ми се чини, што побрзо, веднаш, да узнае СДСМ дека добиените гласови се добиени на превид и на лага. Вие не можете да го лажете албанскиот народ. Вие не можете да си играте со албанците. Тие се толку мудри да не може Али Ахмети, што ќе јадеше живи луѓе, сега и да им рече, пупу, ова не важи, знаете, јас ќе одам по другите закони или по уставната закономерност на употребата на јазикот. Ме разбирате? Значи, тука е игра со оган. Не можете вие да излегувате пред Собранието на Република Македонија да го вперувате прстот на Али Ахмети на ДУИ, да кажете дека се многу корумпирани, дека се најкорумпирани и така натаму. Не може Ѓорги Спасов да плука по Али Ахмети и сега наеднаш да бара некаква допринос во употребата на службениот, во допринос во платформата. Мислам дека е време во кое треба да узнаеме дека, за да не биде бунт од било која страна и да нема да не прогресира ова што се случува на социјалните мрежи, да бидеме мудри дека е време за нови избори. Само нови избори, чиста содржина на изборите, чисти избори може да не доведат до крај на кризата. Јас мислам дека никогаш не сме имале ваква ситуација. Продолжување на кризата, уште 6-7 месеци е продолжување на сите кризи во владата и на собранието. Знаете, една држава кога нема своја влада и кога нема собрание, таа на вистина влегува во еден сериозен амбис. Вие не знаете до кога директните инвестиции ќе ви седат. Вие не знаете оние што планирале да дојдат, што ги најави лидерот Груевски, дека ќе дојдат ако не биде побрзо изборите. Така што мислам дека подитно веднаш и сега е време и за ДУИ е добро, и за социјалдемократскиот сојуз е добро, да видиме што на тие следни избори, дали тоа ќе бидат заедно со парламентарните или пак ќе бидат парламентарните и локалните, би било идеална за да се расчисти кризата и конечно да почнеме во водите на се она што значи реформа, економски напредок и крај на бунтовништата на македонското ткиво. За крај, ве најавив како председател на Комисијата за односи меѓу верските заедници. За сега, за среќа, барем не се префрла на таков план оваа криза во која живееме. Има меѓуетнички елементи, има внатре интраетнички елементи меѓу македонците, но нема, за среќа, викам, на овој верски елемент, бидејќи секаде каде што влегол тој елемент, лошо завршувале. Ја допревте суштината, Верските... Верските... Има ли основа да се плашиме дека доколку односи... продолжи кризата може да дојде и дури до таму? Не, напротив, да го цитирам, поранешниот муфтија Плуми Велиу вика на истата ваша емисија овдека во ТВ Нова, кажа, толку се добри верските односи, толку добро функционираат еден со друг, почитување на верските права, така што се многу посјајни од етничките односи. Но, избликот, огласот, виделината треба да ги превземеме во етничките. Зашто знаете како? Тие се многу се превираат, се прелеваат еден. Ако во држава каде што имате почитување на верата, на правото, нели, на почитување на верските права и слободи, тогаш имате почитување на етничките односи. Затоа велам, ништо не е толку страшно во една држава колку што е потребно диалогот и она што е
врв на мудрите и на умните луѓе. Само диалогот може да не донесе помирувањето, добриот збор, ставање на маса на сите работи, мислам дека може да не донесе до убави и светли мигови. Ви благодарам многу што бевте наш гост. Благодарам и вам.